Добро вечер. Еве, на Беличката тераса пред црквата Свети Ѓорѓија. Овде ни се најстарите жители од селото. Добро вечер. Како сте? Добри сте? Добри. Еве ќе се претстават. Кои се, еве. Кој да се претстави? Јас сум Борис Дамјановски, син на Иванчо. Дамјановски. Имам 80 години полни. А која ти била мајка? Мајка ми Велика од Костевци. Од која фамилија од Костевци? Од Данилевци, од Данилета ќерка. Супер. Од Данилета ќерка. А на татко ми, татко му се викал Цветко. А на Цветка Дамјан му бил татко. Од таа фамилија уште некој во град во Кишево имат, а иначе овде скоро повремено идеме сега. Сега помладите идат некој пат, некој пат не. Важно, од таа фамилија сме ние. Следно за нас. Сега, познат ни е од медиумиве и чичко Ѓорѓија. Имам, вака, имам ја запамтено од старите овде луѓе како дете. Црква е прајна 1867. Седма. Тогај имало 12 само куќи овде во селово, што биле слезени, пошто горе кај гробиштата, Горно село. Тамо Горно село, тука се доселиле. Ова било под вода све, големи воѓе било. Полето долу било све под вода и почнале да се населат онаму крај, онај крај оданде. И како врвеле годињето, и така се доселиле сите долу. Долу. Така, иначе се живеало овде, сме работеле со стока, со едно друго, сите тие работи овде. Ете, поминало време, сега дојде време вака да седиме. Да уживате малце. Да уживаме на старост. Ѓорѓија нека каже нешто. Тој е помалу постар од Тој. Еве, јас сум Ѓорѓија Степановски, од Бориса Степановски. Живеам овде во Белица сега, од годиња, порано бев Кичево, вамо, таму сум бил по работа. Иначе, што да кажам друго? Те посетуваат некој сега, идат децата некој, внуците? Ми носат јадење, пиење, едно друго, син ми иде стално. Супер. Сум задоволен од него. Браво, чико Ѓорѓе. Еве, сега третиот член, дружината ваша, да ни се представи, чичко Блаже. Јас сум од Штериовци, Блаже се вика. Што ќе се... Тоа е. Сум роден таа и таа година. Која година, колку години имаш, чико Блаже? Роден сум 40. Да. 82. 82 години. А кои ти биле тебе татко и мајка? Татко ми бил, се викал Дицо, а мајка ми Вацка. Од кои фамилии тие биле? Мајка ми од Од Мурговци. Од Мурговци е, само. На сестра на овега, на Дима, на Дима, овај, Дима, на Јордан. Јордан. Сестра е таа. Да. Димо и Јордан, кои биле? Од Од Мишета татко му бе. Аха, аха, аха. Мише татко му, Тоше. Да. И ти, ајде, за она ти. А мајка ти од која фамилија? И па тие. Тие, а татко ти? Татко ми тука, Штериовски. Од Штериовци? Да. А во истата куќа кај што живеете сега, тука е роден? Тука роден, тука живеа, тука седај, така. Браво. Иначе, страствени ловџии бевте? Ловџии сме од време. Од која година сте биле ловџии? Од време. Јас сум бил Од деца? Од 63-та сум учленет во Ловно. А порано бев див ловџија. Да, а имаше овде ловечка група. Да ни раскажеш малце, да ни раскажете за ловечката група поранешна, кои биле? Овде порано беше ловџија татко му Гицо. Тој најстар бил. Најстар ловџија. И најдобар ловџија. А, најдобар ловџија. Али плаќале, не знам. Е? Плаќале, плаќале, добро тоа. Добро, тоа, дали биле, дали имало во тоа време друштва така што биле пријавувани или непријавувани, али претежно во Белица имало доста ловци, така? Имаше доста, имаше. Имаше. Вамо беше нагоре Трајко Ланго, Миле Мурго, Метко Станоевски. Трајко Ланговски. И реков се Трајко Ланго. Рече? Аха. Имало. Имаше ловџии бајги. А ја не сум ловџија, тие двајца, да. Ја со лов не. Друго интересно што можете да кажете од вашите години, ко овде вака, од младоста како сте ја поминувале? Младоста беше многу добра. Е, нека кажи тоа. Во времето, па да речам, до 60-та година негде, 1960-та. Имаше омладина уште, овде игрорни групи, школото долу исто се Се врвеше, се играше, работеше. Се играше фудбал и едно и друго. Фудбал, и овде на Стрецело, па и свадби, едно друго. Имаше Народ имаше доволно и Доволно. А да ни раскажете малце како било порано за бабари, се облекувале се, во кој период, кој ден се Водици. За Водици тоа било? Да. За Водици бабари се правиле. За Василица. Василица, Василица, на Василица, на Василица. Василица. Значи на Василица исто како во Вевчани, така? Да. А зошто сме ние по ваше поврзани со тие делои, со Вевчани, сум слушал за пиланата од Спирко, што е имал напраено. Тој е превзел таа Од Вевчани не, од од ова село, како го викаш, преку Ридон кој ќе дојдеш. Не Годивје, него од Годивје погоре. Врбјани. Од Врбјани? Од Врбјани е презел. Таму отишле одовде и виделе таму како е, што е, и зато Спирко направил пилана горе, па после долу направил овде, трупјата да можат да и носат озгора. И во тоа време направил и Трајче на Ѓеша, на Ѓешајца, уствари. Трајче. На Любика. Момировски, Трајче Да. Момировски. А кажи ми, вие кај Цветковци, горе, Дамјановски, Дамјановци? Дамјановски, некои така завикале, знаеш, со мењавање на презимето, иначе Дамјановски. А некој се викал кај вас Цветко, што викаат Цветковци? Дедо му се викал. Цветко дедо ми. Е, така, барем ќе дознаеме нешто повеќе. А кажи ми, кај вас, кај Плевните, Темнидол, имавте вие Валајца. Само валајца? Само валајца, не онај вир. Валајца со трупци два навретено и има таму се клава оке вака долги, негде преку 50 сантими, и тие фаќаат долу на тој и кој ќе заврти го удират и со лулјање озгора. Го валат, И така маат на Како чекани? Не како чекане, него како да ти рече, тоа исто ова што било ткаенината од вълна, Да? од козина, Да. од козите, ја збиват. Аха. Ја збиват и ја теснит и таа доаѓа здебелејт. Се здебелејт и после од тоа алишта, пантолони, палта. Е, па тој податок ние го немаме. Сега го откриваш ти дека, еве, од еден случаен разговор, дека постоело и таква валавница со, би можело тоа некако да се најде некоја шема, да видиме како е, да некој да го нацртат како изгледат? Да. Е, ај во некоја прилика да може децата да им кажеш како функционирала таа. Ќе може да е? Може. Браво. Браво. Значи, еве, денеска од ова видео уште нешто дознаваме од Беличкото наречено Кале, најубавиот балкон на Белица. Благодарам многу и поздрав до следно видување и па со некоја информација да ни кажете. Абе, ти само прашај, ја многу работи. Најтој, да. Е, благодарам. Поздрав за денеска од нашето село Белица. После Белички средби 2002 година, 2022 година. Поздрав до сите што не знаат, што не познаваат. Е, така. Пријатно. Пријатно.